Во деновите на викендот на Спортско-рекреативниот центар Пониква вриеше како во кошница. Посетители од сите градови во околината и пошироко, што може да се утврди според ознаките на регистарските таблички. Тоа го потврдуваат и оние што тука се секој викенд и ја препознаваат туристичката клиентела. Па најголемиот дел се гостите од страна. Има и од Кочани, ама најголем дел се од Источна Македонија, Велес, Штип, Пробиштип, Куманово исто, многу гости има од Куманово. Има и дечиња у МВР, у полициското одморалиште, има една група. Штета е што ваквото речиси пролетно време не го следи и доволно количество на снег на планината, па уживањето да биде целосно. Љубителите на скијањето помалку љубоморно гледаа кон Царев врв и Руен, кои со дебела снежна покривка се капеа во јануарското сонце. Па сепак и ваква Пониква е доволно привлечна за оние кои знаат да уживаат во вредностите што ги нуди планинскиот амбиент. Па интересот за посета на нашата планина од секогаш имало, него временските прилики се такви, снег има многу малку, да се надеваме дека во наредниот период ќе падне малку повеќе снег и ќе биде побогата планината со снег и со повеќе туристи. Знае до крај на месец март, па може и во месец април, зависи од ако има доволно снег и од временските прилики. Задоволни од исполнетоста се и сопствениците на сместувачките и угостителските капацитети кои имаа полни раце работа. Слободна соба или кревет не може да се најде ни за една ноќ, бидејќи сѐ е резервирано до крајот на јануари. Поради тоа, овдешните бизнисмени веќе размислуваат за нови инвестиции во сместувачки капацитети, како хотели и бунгалови.